Започнаа градежните работи за изградба на нова улица во Централното градско подрачје во Делчево. Станува збор за изградба на улицата 3, која ќе го поврзи новиот градски пазар со пешачкиот мост на река Брегалница. Која што е проектирана за изградба во должина од 370 метри, ширина на коловозот 6 метри, ширина на тротоарот 2 метри со цела подземна инсталација и два асфалтни слоја. Финансиската конструкција на овој проект е 7 493 000 денари. Поголем дел од овие финансии се обезбедени преку проектната единица на Министерството за финансии.